Здраво со граѓани, здраво македонци. Чест ме што во мојот град Прилеп има додено македонци од сите наши краишта. Ве гледам ви има од Егеј, Пирин, Мала Преспа и секаде каде се чувствува македонскиот дух и македонизмот. Македонци, погледнете се. Сите сме едно. Сите имаме иста цел. Да не е жива и здрава Македонија. Јас ги поставив темелите за независна и никој не сме да се обиде да ги сруши. Никој не сме. Јас ги поставив за вас, за тие што ќе дојдат по вас, за секогаш. Се надевам дека мојата жртва, како и на многобројните македонци, кои дадоа животот за независна Македонија, нема да бидат залудни и нема да дозволите некој да се поигрува со нас, со Македонија. Спортувајте, бидете заедно, бидете силни, бидете широки во македонската мисла. Таа нека биде обединувачка, со спортски дух, со чисум, со љубов кон човекот, со вашето мото, обединете во спортот кон светскиот напредок.